Четири месеци по пожарот кај старата скопска фабрика Треска, сега пеплосана, сѐ уште чека обвинителството да утврди дали станува збор за кривично дело за полицијата да бара сторител. Согласно пристигнатиот вешт наот изготвен по наредба на јавниот обвинител, причината за пожарот е човечко невнимание. Јавниот обвинител работи на утврдување на вредноста на настанатата штета, за да утврди дали во конкретниот случај се исполнети елементи на кривичното дело, предизвикување општа опасност. Доколку се утврди дека се исполнети елементите на кривичното дело, постапката продолжува со откривање на сторител. На прашање на Алфа од Министерството за внатрешни работи велат до обвинителството доставиле на време извештај, па сега согласно Законот за кривична постапка превземале мерки како што велат по насоки добиени од обвинител. И Општина Центар нема нови детали, иако и нивни општински инспектори го чешлале пеплосаниот терен. Состојбата таму ја споредија со Чернобил, апелираат за брзо и ефикасно расчистување на случајот. Велат почнале да делат и решенија за отстранување на изгорените објекти. Откако заврши увидот на локацијата, Општина Центар доби зелено светло од МВР и Основното јавно обвинителство да продолжи со започнатите процедури. Досега до општината има пристигнато барања за отстранување на објектите кои беа оштетени од пожарот и Општина Центар започна да издава решенија за отстранување на објектите. И дури се чека со месеци обвинителството да реши дали ќе бара сторител или не, во јавноста се шират бројни шпекулации за тоа како и на кој начин ќе биде искористен јавниот простор по расчистување на сега веќе изгорената фабрика.